Критиките од меѓународната заедница за катастрофалната состојба во македонското правосудство веројатно допреа и до највисокиот суд. 18 представки за договорот од Преспа и законот за јазици по неколку години во фиока председателката Кацарска ќе ги стави на дневен ред на седница на есен. Претениците си играат мајтапи со уставниот суд и со граѓаните, бидејќи не ги гласаат судиите за да се пополни составот во догледно време, критикува Кацарска. Нецелосниот број на уставни судии беше причината зошто со години не се одлучуваше за Преспанскиот договор и законот за јазици. Претениците се мајтапат со Уставниот суд. Работиме на работна кворум и несериозно е што претениците се уште не можат да изберат уште двајца судии. Овие два предмети се обемни, но јас не сум судија која предметите ги остава во фиока или под тепех. За уставноста на Преспанскиот договор има 5 поднесени иницијативи, а за законот за јазици 13. Тоа ни го покачува бројот на нерешени предмети и нема да дозволам да останат нерешени уште долго време, чекајќи го собранието да ги избере уставните судии. Истовремено, Уставниот суд не дочака некој од надвор да го оспори упатството на Кринар Лога за графа во изводите за националност. Едногласно сите 7 судии пресекоа проверка на законитоста на упатството, но немаат можност да го стават во мирување издавањето на изводи народени со етничка припадност, се додека не се слушна рефератот од судијата известител кој постапува по предметот. Од Правда пак демантираа дека министерот постапувал противзаконито, повикувајќи се на членови од законот за матична евиденција. Националност во матичната книга на родените се предвидува во членот 4, на венчаните во членот 11 и на умрените во член 13 од Законот за матична евиденција. Надлежен судија веќе постапувал и за оспорениот закон од 60 часовна работна недела кој се изгласа за потребите на договорот со Бехтел и Енка, уверуваат од Уставниот суд, а граѓаните и синдикатите очекуваат решение бидејќи никогаш не се согласија со таквите законски измени.